Операторите на МВР за телефонско и онлајн закажување термини за вадење на лични документи тешко се добиваат, ама чинат милиони народни пари. Симболико доело од Скопје со далеку од символични цени. Речиси 2 милиони евра доби тендер од Министерството за внатрешни за оператор кој овозможува телефонско закажување и вадење на лични документи во наредните 3 години, согласно договорот на јавни набавки, за давање информации на граѓаните за потребни документи и процедури и за онлајн закажување термин на страната на Министерството. Симболико инкасира вртоглави 1,9 милиони евра, и тоа само од последниот добиен тендер. Носителот на услугата се обврзува услугите да ги извршува со технички персонал и професионални технички средства секој ден од понеделник до петок во термин од 8 до 20 часот. Услугите ќе се извршуваат во период од 3 години на места определени со техничка спецификација. Носителот на услугите ќе започне со работа најдоцна 10 дена од склучување на договорот. Покрај овие 1,9 милиони евра, во месец август годинава за истите услуги, телефонско закажување и онлајн закажување на вадење документи, Симболико зеле уште 230.000 евра. За скапата инвестиција на МВР, преку која граѓаните тешко доаѓаат до термин, оваа скопска компанија од 2021 година па наваму зеле речиси 3,5 милиони евра од државната каса за оператор преку кој телефонски и онлајн се закажуваат термините. Во последниве 5 години компанијата бележи подеми и падови. Најдобро им одело во 2021, кога биле евидентирани вкупни приходи од 2,2 милиони евра и добивка од над 380.000 евра. Инаку и во 2021 давале услуги за МВР. Тогашниот тендер бил во износ од скоро 480.000 евра. Оваа компанија заедно со компанијата Алфазет пред 2 години зема тендер од 3 милиони евра од Државната изборна комисија како подизведувачи на германска фирма која за 11 милиони евра од државната каса ги произведе читачите на отпечатоци за престојните избори.